Се знаат производите чии цени ќе бидат замрзнати, објави денеска министерот за економија Бесар Дурмиши. Овошни производи, храна, значи ориз, брат, така натаму, сите производи кои што се им потребни сега побитни сега на есенскиот период. Затоа владата подготвува сезонски потрошувачки кошници за заштита на граѓанскиот стандард. Министерството за економија и груп заедно со Министерството за земјоделие и Министерството за финансии формира една работна група која ќе ги до утре треба да направи една потрошувачка есенска кошница која ќе ги опфати околу 100 основни прехранбени производи, земјоделски производи, каде што ќе се направи една симулација или ограничување на цените одредени во одредени ниво или ограничување на маржата од 5%, 10% или 15%. Акција ќе продолжи, ќе ја продолжиме како Министерство за економија и во наредниот период. Тоа ќе биде Кошница, ќе биде Великденска Кошница, Рамазанска Кошница. Дурмиши најави кога ќе профункционира и очекуваниот закон за нефер трговски практики. Законот за нефер трговски практики на крајот на овој месец, значи ќе се стави во сила. Фирмите посветени сме за добро на граѓани, тоа го покажуваме со работа.